Експлозивна побарувачка на пипер и розев домат денес имаше на градскиот пазар во Штип, потврдуваат за Телевизија Стар производителите. А розеви патлиџани се повеќе бара. Вака сега, денеска можам да кажам дека е голема побарувачката на пиперот, и на благиот и на лутиот. По кои цени тие можеа да се купат? Која е цената моментално на розевиот? Моментално има и 60, и 50, и 40 поситно спрема калибражата. И спрема квалитетот. Сега има негде 40, има и 50, има и 60, има и 70. Ама тука негде од 60 до 70 најмногу може да оде розевиот. Цените се изедначени и на двата 100 динара килото, така да луѓето купуваат. Од оваа цена производителите не се задоволни. Види сега, не е исплатливо ние и што живееме, ама мора од нешто да живееме и мора да дојдеш на пазар да го продадеш, од кога веќе се е родило, мора и да се донесе на пазарот. Што ќе му правиш дома? Дома 1 кило 2 ќе изедеш. Има количини. Не се задоволни ниту купувачите. Па, зависи кој колку зима примања. Платата колку е? Скапи се. Најпат беа поевтини, сега 100. Тоа гледам и јас сакам да купам, ама ќе купиме. Мора. Пиперот за оваа година е нормална цената. Некои работи продолжија да бидат скапи, за што не ми е јасно. А ќе ги фрат изгледа на крај производителите. Па скапи се. Меѓутоа е прга, сега е излезено. Сепак, за нечија среќа, а туѓа несреќа, цените ќе се менуваат. Ќе паднат, затоа што ќе излезат и домашни производства, ќе излезат на отворено пипери, така да очекуваме пиперот да се движи некаде од 70 до 80 најмногу. Во однос на цените, производителите бараат разбирање од купувачите, исто како што тие имаат кон нив. Јас верувам оти на луѓето е скапо, пошто е немалница, ама треба да се толерират цените на пазарот и со купувачите и со препродавачите. Значи, у исти кош сме, што ние немаме пари, си наваѓаме мана едни на едни. Останатите производи можеа да се купат по следниве цени: млад компир 35, краставица 50, зелка од 15 до 20, морков 50, банана 80, портокал 70, круша 100, лимон 70, цреша 120 и јагода 90 денари за килограм.